Добар ден, почитувани претставници на медиумите, почитувани сограѓани. Ја користам оваа прилика да ви го честитам на сите 11 октомври, денот на сенародното востание и денот на борбата против фашизмот. Куманово заедно со Прилеп одбележува еден голем јубилеј, а тоа е 75 години од овој значаен историски датум за нас и за нашата држава. И секако Куманово достоинствено и го одбележува овој датум, свесни на заложбите на нашите предци и сите оние кои што се вградиле да Македонија биде ова што е денеска. Затоа ја користам оваа прилика, првенствено, освен да го честитам денот, да ги поканам сите наши граѓани да излезат што помасовно на 11 октомври на спомен костурницата и заедно, онака како што доликува, да им одадеме признание на сите кумановчани кои што својот живот го имаат изгубено во периодот на Втората светска војна, се со цел да ние денеска живееме слободно и во независна држава. Покрај тоа, сакам да ја информирам јавноста дека истиот ден овој настан ќе се случи во 10 часот, полагањето на цвеќе, а потоа во 12 часот во организација на општината и Армијата на Република Македонија на градскиот плоштад ќе се организира воено-тактичко-технички збор на припадниците на АРМ, каде што ќе биде презентирана дел од воената опрема и дел од воените способности на нашите армиски одбранбени сили. Затоа сметам дека Куманово, како и секогаш до сега, треба да го прослави достоинствено овој голем ден за нас, а воедно ќе му дадам можност и на директорот на Фондацијата за култура и спорт на општина Куманово дополнително да ви информира за сите настани во кои што општината се ангажира и се подготвува во делот на одбележување на овој датум. Воедно, ние како претставници на општина Куманово, денеска и утре ќе ја посетиме општина Прилеп и ќе ја продолжиме традицијата заеднички да го празнуваме овој датум, а на 11 октомври, покрај градоначалникот на Прилеп, општината ќе ја посети и премиерот на владата на Република Северна Македонија, господинот Зоран Заев, со високи државни делегации и ќе положи цвеќе на спомен костурница на Куманово, како и друг работен ден, тоа е 12 октомври, каде што исто така ќе имаме посета од премиерот во индустриската зона и воедно ќе се организира и трибина со граѓани во 1 часот попладне во Домот за култура Трајко Прокопиев во Куманово. Благодарам.